Мерак Тајфа бележат настапи во Измир, Турција. Тие посебно ги истакнаа впечатоците од таму за топлото добредојде при секое нивно гостување таму. Ej gidi, ludi mladi godine, ej gidi, ludi mladi godine, letnavte kako sivi galabi. Покрај големата бараност и настапи во тиквешкиот регион, Мерак Тајфа бележат настапи и надвор од нашата земја, поточно во Измир, Турција. Во тој дел сме доста слушани и барани, особено поради фактот што населението во овој дел на Турција и тоа како ја негуваат и слушаат македонската музика, вели Ранко Ѓорѓевиќ, член на групата. Во тој дел сме доста слушани и барани и дури можеби ќе забележат они дека стилски малку накај таму ги теравме песните. Едни наши пријатели многу ги сакат така снимени. И во оваа прилика да ги поздравиме и нив. Иначе тука Европа, по европските земји, Србија, Бугарија, нашата Македонија, Скопје, тие делови, отприлика така функционираме. Сега за сега беше многу добро во тиквешијата и таму си бевме, нели, едно 30 години веќе со оваа работа се занимаваме. Нивните впечатоци се доста позитивни по бројните настапи кои ги бележат зад себе во измирскиот дел од Турција. Тоа е еден многу прекрасен и топол народ. Они се отуштени со нашата земја. Тие корени ги имаат и ги пренесуваат и на своите деца и на своите внуци. И тоа прв пат кога го видовме, дури не верувавме дека такво нешто може да се случи. Си зборуваат наш дијалект, си пеат македонските песни, ората исто така си ги играат. И многу пати организираме такви некои, нели, свирки натаму накај тој дел. И лани бевме, можеби оваа година, не се знае, некој пат ќе му текне и ајде. Правиме доста добри таму дружби, музика, весело и така натаму. Мерак Тајфа неодамна снимаше видео проект во соработка со ИМ продукција на препеани македонски песни. Barem serge mamo našeta, istaja vlaška земја bogata, istaja vlaška земја.